Пописот продолжува, системот е рестартиран, истакна при денешната посета на пописниот центар во Куманово првиот човек на Заводот за статистика. Според Симовски, кога се работи со технологија, можни се пречки, но направен е апдејт на апликацијата и системот функционира. Тој ја отфрла можноста да се внесени двојни податоци. До сега се попишани околу 150.000 граѓани. Работите и овдека во овој регион се одвиваат како што треба. Комплетирани се сите потребни учесници во пописот, и она што значи регионални инструктори и она што значи попишувачи, и од тој аспект немавме и немаме ни сега никаков проблем. Здравствената состојба е исто така добра, се надевам дека така ќе остане до крајот на целиот овој период. Функционираме, се надеваме дека ќе продолжи. Имаме добар прием кај населението. Немам информација за никакви одбивања, така да очекувам така да остане и до крајот. Денешното рестартирање на целиот процес да нема вакви случаи понатаму, затоа го рестартираме. Она што вчера ни се случи, тој технички проблем, најдено е решението и се прави ова за да го нема повеќе тој проблем. Секогаш кога работите со технологија, се можни вакви случаи. Тие беа предвидени и однапред и затоа има цела екипа и од провајдерот на апликативното решение и од провајдерот на интернет конекцијата, постојана екипа која што е спремна во случај на такво нешто да интервенира и луѓето интервенира и еве се отклонуваат работите. Директорот на Државниот завод за статистика информира дека досега ниту едно лице не е казнето. Станува збор за мал број случаи на одбивање, а обврска на државните инструктори е да разговараат со овие граѓани. Претседателот на пописната комисија во Куманово Гелевски информира дека во најголемата општина во државата, но и во општина Старо Нагоричане, за сега пописот се реализира успешно. Ангажирани се 310 попишувачи кои работат согласно здравствените протоколи. Сите попишувачи кои што се изберени, согласно договорот со Државен завод за статистика, имаме ангажирано 310 лица, од кои се 258 како реонски попишувачи, 26 лица како реонски инструктори и 26 лица како резервни попишувачи. Сите лица кои што беа ангажирани се излезени на терен, до сега немаме пријавено одредени проблеми кои што се од страна на граѓаните, се јавуваат проблеми кои што се пред се од техничка природа, меѓутоа истите се благовремено надминуваат и се решаваат. Попишувачите во Куманово и Старо Нагоричане досега не регистрирале бојкот на населението.